Јас сум Јана Олтовска, ученик во првата генерација во програмот Мали и возрастни генијалци. Ќе ве запознавам со генијалецот Сигмунд Фројд. Доколку ви се допадна видеово, кликнете лайк и заследете на нашиот YouTube канал. Без оглед што сите негови теории не биле секогаш прилагодливи, сепак бил генијалец. Единствениот кој ќе влезе во лавиринтот на човековата душа, менувајќи го начинот за размислување за човековиот ум, поттикнувајќи многу следбеници и критичари да ги анализираат неговите теории како темел на психоанализата. Векот што го живее е време на научен и индустријски прогрес, но Фројд трпи дискриминација од виенските академски кругови поради еврејското потекло. Роден на 6 мај 1856 година во Фрајсберг, денес Прибор во Република Чешка, од татко Јакоб и мајка Амалија. 20 години помалку од сопругот и неговата трета жена. Спротивните ставови во воспитувањето помеѓу строгиот татко и нежната мајка на Фројд ќе биде миленик. Го вика златниот зиг. Ќе влијат врз неговиот развој. Од рана возраст го восхитуваат ликови како Мојсей или Ханибал. Читал се што му било достапно, Гете и Шекспир му биле омилени. Се описменува пред да тргне во школа и совладува повеќе јазици. На 10 години тргнува во средна школа и реди високи оценки. На 17 години студира на Виенскиот универзитет, а на 23 години, слушајќи го говорот на американскиот претседател Аврахам Линкон, го преведува на германски и добива восхит од мајка му, негова голема поддршка. Со стипендија заминува на студии во Италија, посветувајќи се на физиологијата и анатомијата на нервите. Но потеклото му е пречка во кариерата, без оглед на неговите ангажмани и успеси. Стажира во општата невролошка болница во Виена, а неговото искуство е катализатор за поттикнување на психоанализата. Многу пациенти биле со симптоми на ментална болест без видливи повреди на главата, што за тоа време било загадка. Уште од средниот век сите ментални симптоми кај женските пациенти биле нарекувани хистерија, но Фројд забележува дека истите симптоми ги имале и машките пациенти. Заминува за Париз да учи од најдобриот доктор Жан Мартин Шарков и во болницата забележува дека заболените имаат длабоки дишевни рани. Нивните истражувања се базирале на хипноза, состојба која може да се диагностицира хистеријата, затоа што пациентите зборувале на своја скриена потсвест. Причината обично била поврзувана со сексуални проблеми или заостарување во детството. Во тоа време, истражувањето за сексот не е научна основна е табу тема и ерес, а конзервативните кругови ќе му ги оневозможат условите на начин на истражување. Искуството со лекување преку хипноза ќе го доведе во фаза кога ќе се посвети на истражувањата за толкување на сонништата и 1899 година ја објавува книгата Толкување на сонништата. По смртта на татко му го дефинира Едиповиот комплекс, теорија базирана на неговата љубов кон мајката во детството кога кон таткото чувствува одбивност, што подоцна созрава во почит. Се повеќе се потврдува како сериозен научник и ќе биде поддржан од младите доктори Ото Ранг, Ханс Закс, Алфред Адлер, Карл Јунг и други признати доктори. Негов најголем следбеник ќе биде Јунг, но подоцна се разиденуваат. Првата светска војна ја преживува, но го погодува смртта на ќерката Софија и незиниот син Хајнеќе. Ќе му диагностицираат рак на вилицата, но продолжува да работи. Истражува за его, кој го спроведува со темна џунгла и зверски инстинкт и спротивен инстинкт која контролира ограниченоста на личноста. Оваа идеја како резултат на неговото страдање ја објавува во истоимената книга 1926 година на својот 70 роден. Неговиот истражувачки дух го наследува ќерката Ана, која тргнува по неговите стапки. Се дружи со други познати генијалци, секој во своја област, како Ајнштејн и Томас Ман. Во 1924 година прогласена за почесен граѓанин на Виена, а 1930 година ја добива Гетовата награда. Следуваат низа светски награди, почит, наклонатост од угледните научни кругови. Но почнува фашизмот. На 10 мај 1933 година Хитлер наредува да се изгорат на плоштадот во Берлин сите антигермански книги, вклучувајќи ги и оние на Фројд. Германскиот конгрес на психоаналитичарите почнува со книгата Mein Kampf на Хитлер, на што председателот Кречмар се спротивставува и веднаш добива замена Карл Јунг, кој веќе не комуницира со Фројд. Фројд, свесен дека боледува од рак, не сака да емигрира во Швајцарија или Англија. Во куќата му е бележена со нацистичкиот кукаст крст.
Со помош на своите студенти, пријатели и пациенти, на 3 јуни 1938 година тргнува со семејството за Лондон, патувајќи со возот Ориент Експрес преку Париз. После 2 операции и многу морфиум умира на 83 години, без да знае каква зверства ќе ги снајде неговите 4 сестри во концентрационите логори.